Македонска телевизија. Информативна програма. ТВ Арена. Новинарите и кризата. Учествуваат професор доктор Любомир Фрчковски, универзитетски професор. Дјунер Исмаил, форум. Јован Манасиевски, социолог. Антонио Милошовски, портпарол на владата. Веби Беджети, агенција за информации на Република Македонија. Бранко Ѓеровски, Дневник. Ерол Ризаов, Утрински вестник. Ацо Кабранов, А1 телевизија. Емин Аземи, Факти. Зоран Димитровски, Вечер. Мојот став е децитен, повеќе пати сум го сообщувал дека кризата во земјата ја испродуцира власт. Власта е најодговорна за оваа криза по сите сегменти. Конечни оценките за едно владење тренуваат од таму. Дали за време на владењето на политичките елити, како што ги вика Фрчковски, од оваа номенклатура, се случила криза, каква криза и која продуцира. Мислам дека 10 години продуцираме нездраво обштество во Македонија. Повеќе партискиот систем не го донесе она што многумина го очекувавме. Немаме поврз развој на демократијата, имаме стагнација на демократијата во Македонија. Имаме големо сиромашување на големиот број граѓаните и сето тоа влегува во фаза на една војна разрешница. Може некој не ја нарача оваа војна. Меѓутоа на некои политички гарнитури што се на власт им добро дојде војната, затоа што една ужасна голема афера, еден голем скандал како што е масовно прислушкување, практично и не можеше со ништо друго да се покрие освен со војна. Значи ние дојдовме во една ситуација кога таа нарачка, иако не е нарачка, да речем, крајна линија, ја немам докази, да се претвори во една ситуација кога тие што ја продуцираа таа криза не може да излегнат от таа отвор. И сега се случува една стихија, една неконтролирана ситуација, која не става во позиција, без оглед колку медиумски ние тоа успешно или го покриваме, несуваме исто така со својот професионализам или непрофесионализам една дополнителна фрустрација во јавноста на Македонија и кризата се разбира, излегува од контрола и влегуваме во подлабоките процеси на формалната демократија. Антонио имаше повик со рака во однос на господинот Ризаов. Значи, сметам дека за искусен новинар и така возрасен новинар и човек кој поддржувал една опција, друга, трета, зависна, независна, многу е неиздржано да се каже дека, ако говориме веќе кој е татко на кризата, дека татко на детето е оној што е во брак со жената во моментот кога го родила. Татко на детето е оној што го направил предходно 9 месеци или татко на оваа криза, може би сите овде имаат помалку учество во таа криза. Може би татко на кризата во Македонија е погрешниот меѓународен кризен менеджмент, кој прв обид имаше на Косово, релативно успешен или неуспешен. Така што апсолутно не се согласувам со таа идеја и мислам дека не помага таа идеја за да се открие изворот на кризата во моментов. Исто така мислам дека е многу поточно мислењето на господинот Ѓеровски дека неспособноста на политичарите дава дел од тој мал извор на кризата кој се наоѓа во Македонија, а во глобала е надвор. Зошто? За време на гласањето за големата коалиција, најголем впечаток ми остави говорот на пратеникот Аслан Салмани. Човек кој 12 години во политиката, човек кој бил пратеник, министер и така на тоа министер за наука и за образование, човек кој на самата седница на парламент говореше како селаните во Лојане живеат во тешки услови заради рудникот во Лојане, како селаните во Липково се во тешки услови затоа што водата во Липково е загадена. Човек кој без срам призна пред сите, иако тоа експлицитно не го кажа, дека ги лажал своите избирачи додека го гласале, бил министер, бил пратеник, ништо не направил, освен тоа што ги индоктринирал дека ќе го прави она што им го кажува за време на изборот, а која стигнал во влада, завршил со своите лични интереси. Така што има дел одговорност политичка, претежно кај политичарите од представници на
на албанските гласачи во Македонија, но сепак и новинарите не се безгрешни во сите овие 10 години. Не треба сега тука да седиме да се фалиме дека еве ние бевме добри, а некои други надвор од ова студио се лошите. И ние новинарскиот еснаф или медиумите во целава работа сме невини и така натаму, а политичарите се тие кои што го ова направи. Точно е тоа, иначе што вели Ерот. Ние 10 години не сме направили ништо. Билансот сега го гледаме. Тоа што сега на крајот на тој биланс, нашиот главен проблем се така наречените меѓуетнички релации е, според мене, на многу крупна лага. Не е проблемот на оваа земја главниот проблем што помеѓу мене или господин Беджеци или помеѓу мене или господина Земи има некаква дискрепанца. Да, има, сигурно. Тоа ние можеме да ја надминуваме и не мораме да ја надминуваме. Проблемот е тоа што еве доколку наводните тешкоти во меѓуетничките релации бидат разрешувани преку овие шминкани компромиси, преку овие изнасилени, донесуваје на закон и така натаму, ако мислиме дека ќе ги решиме и дека со тоа оваа земја ќе почне да го живее среќниот живот, мислам дека ќе лажиме јавност. Затоа, ако зборуваме за кризата во Македонија, во која што меѓу другото се одвиват и воени действија, кои што се помеѓу некакви ефективи на еве, терористи кои што се од албанско етничко потекло и македонски безбедностни структури, армија, полиција и слично, тоа е само онај врф од сантата мраз. Да, точно е така. Но мислам дека, еве, ќе се освои ваксинце, ќе се освои слупчене, ќе се расчисти Шар планина или не знам што така натаму, и што после тоа? Сигурен сум, се разбира. Македонските медиуми, токму заради овие слаби политички елити, се покажа малце пописмени во целава работа и не го продуцираат јазикот на омразата, се разбира, не баш до крај ова точно што го велам. Имаше меѓу нас разни работи, си рековме, понекојаш која се трудевме нешто да објасниме, од другата страна си ни се одговараше со јазик кој што не баш секогаш е најпријатен. Кризата дојде нагло, односно војната почна нагло, дури неочекувано, до пред тоа, неочекувано за сите, за нас овдека, дури за странците. Неодамна бев во Брисел и со некои луѓе таму, важни луѓе кои цело време не убедува и велеа, ви имате вакви, онакви проблеми, тешки проблеми, меѓуетнички проблеми, па вие не ги решавате, поради сето тоа дојде до ова што доваѓа, вие се мора да ги решите тие проблеми. Јас се разбира се согласувам, бидејќи тоа е мојата основна теза, дека има некаква енергија од нерешените проблеми во криза, меѓутоа ги прашав тие луѓе, а добро, како тоа до пред, ден пред почетокот на војната, ден пред Тануševци, оваа земја беше пример за меѓуетничка хармонија, беше фалена, беше дури на пати да биде можеби и наградена економски и така натаму. Според тоа, бидејќи нема енергија во социолошките стратуси, во етничките стратуси, јас мислам дека нема да зборуваме уште долго, без оглед на тоа колку може би елитите ќе се обидат, а искрени да бидеме не се обидуваат да не натераат да влеземе во некое ратно хушкање, јас мислам дека уште долго нема да бидеме сведоци на употреба на јазикот на омразата, бидејќи реално гледано, настрана од сета тензија, настрана од фактот што во оваа војна имаме жртви, имаме закопи, имаме трагедии, имаме луѓе, ние сепак немаме критично ниво на омраза меѓу луѓето од едниот и од другиот етникум кои се наводно завојувани. Според тоа, во тој поглед, и само во тој поглед, јас сум оптимист, меѓутоа внимателен оптимист во контекст на она што го вели Јово, бидејќи на се можеме да се научиме, ова е нова војна за сите нас, и медиумите научивме многу брзо, бидејќи сме попаметни дефинитивно од западњаците, научивме како се известува, како се купуваат панцири, како се денеси место. Нашите војници учат како да војуваат, Бога ми овие другите од другата страна добро се го научиле за најатот, па може би ќе се научиме и на тоа да се мразиме, и на тоа да го употребиме тој јазик на омраза, ако некаде не запресе тарата.